Нема причини за сомнеж во квалитетот на водата за пиење која до граѓаните на Штип ја дистрибуира јавното претпријатие Исар, велат од претпријатието. Преработката на водата се врши со најсовремена и најмодерна технологија или технологија на ултрафилтрација и при тоа постојано се следи квалитетот на водата и на СКАДА системот и во лабораторијата на филтер станицата. Освен во нашата лабораторија, контрола на квалитетот се врши и во овластените институции, Центар за јавно здравје Скопје и Институт за јавно здравје Скопје. Во Центарот за јавно здравје се вршат околу 400 анализи годишно или во околу 30 до 35 анализи месечно и на водата на излез од филтер станицата и низ мерните места низ водоводната мрежа и согласно сите добиени резултати, водата е хемиски и бактериолошки исправна, односно одговара согласно Правилникот за безбедност на вода. Реакцијата од Исар доаѓа откако граѓани во некои делови од Штип се посомневале во квалитетот на водата. Алармантен е проблемот ради тоа што неофицијално водата што ја пиеме од Злетовица дека не е чиста. Освен од Исар, гаранција за квалитетот на водата доаѓа и од хидросистемот Злетовица, од каде велат. Досегашните резултати покажуваат дека е одличен квалитет, затоа што ние имаме обврска секој месец да правиме редовни анализи, моментално на јавен повик на избран Центарот за јавно здравје Штип, каде што се вршат анализи на осум мерни места. Испитувањата вклучуваат физичко-хемиска и микробиолошка анализа на водата. Тоа е еднашка месечно се прават на осум мерни места по текот на Злетовска река и на зафатите од каде испорачуваме вода. За разлика од водата во градскиот систем, крајно неизвесен е квалитетот на водата од повеќе природни чешми кои во Штип сѐ уште се користат.